Имам особена чест и огромно задоволство што конечно овдека ќе започне да се формира она што долги, долги години и децении наназад претставува срцето на спортот во овој дел од градот, а тоа е стадионот на кој што биле и Балкан, Слога, Југомагнат, овие последни децении е Шкупи, ќе добие еден облик како што граѓаните овдека, како што љубениците во фудбалот овдека заслужуваат. Еден современ, како Кутивче, стокмен стадион, кој што ќе исполнува меѓународни норми, за да може и овдека во Чаир да се играат меѓународни натпревари во оваа фаза. Јас искрено се надевам дека со Бисер, бидејќи работиме интензивно и да го зголемиме капацитетот, во 2021 ќе можеме да го гледаме Шкупи во прво и второ коло на квалификации, меѓутоа веќе во 2022, 2023 ќе може полноправно да се одигруваат сите меѓународни натпревари, за кои што не се сомневам дека Шкупи, имајќи во предвид со каков фудбалски квалитет располага, ќе ги носи овдека во Скопје, ќе ги носи овдека во Чаир. За мене е многу битно дека во соработка со Фудбалската федерација на Република Северна Македонија, соработка со Општина Чаир, се овозможува проект кој што овдека во срцето, во паркот во Чаир, покрај неговата градба ќе овозможи да не го оштетиме ова зеленило кое што нам сите толку ни значи.